Василевските домаќинки ги распослаа трапезите со вкусните специјалитети направени со прас, а производителите се пофалија со годинешната реколта. По 10-ти пат во Градашорци се одржа денот на празот. На празијадата домаќинките ги засукаа ракавите и подготвија над 120 производи. Гуглов со праси пита. Да, да, да. Често го користиме. Приготвуваме дома. Ручок со месо. Баници и така. Пирошки со прас. Се става во натре урда, павлака, салама, кашкавал и прас. И се пржат. Ние спремивме за денеска погача со прас. Специјалитет, прашче внатре, погачки. Да, прасот е здрав за јадење многу, го користиме по-често за исхрана. Епа вака, значи спремивме домашен зелник со прас, спремивме чуреци исто така, со прас, меса и сирење, исто и со мелено месо. Има домашни еклери направено, домашни кифлички направено и така. Јас прво ќе почнем од мене лично, значи во кујна доста многу го употребувам за нашата фамилија, а и мислам дека и доста многу е здрав за јадење. Ристо Андонов од Градашорце целиот работен век го минал произведувајќи прас, со кој освоил и саемско признание во поранешна Југославија. Вели дека сега проблем е откупната цена и пласманот на прасот. Сега има многу роба и ништо. Слабо се е платен, стана 20 години 600 динара, 600 динара. Нема повеќе. Народу ли сирма, шо работа нема поема. Јас сејах под два декари до три најново. Проблемо е што луѓето избегаваат младите, нема кој да јаде веќе. Не може, не само прас, сите култури. Нема население, тоа е се оставано по еден, по двојца, слабо ја оттаваја са тамак. Гостите од Македонија, но и од соседна Бугарија велат дека ова е одлична манифестација за промоција на оваа земјоделска култура. Многу убаво е. Нема што да кажеме, многу убаво. Прв пат доаѓам, многу е убаво. Празот го употребувам. Во секоја манџа ставам. Многу е хранливо. Тоа се докажни домаќинки. Значи секоја година доаѓаме и од година на година е се побогат асортиманот. Од каде сте? Не, зехме, Сандански. Прв пат ли ке пробувате? За прв пат. За прв пат. Да, како ви се допаѓа манифестацијата? Забавата таму. Ами што добре, добре, многу добре. Ами имахме екскурзија. Да, на екскурзија. Градоначалникот на Василево Маријан Јанев рече дека ќе ја поддржуваат манифестацијата како место на кое се среќаваат и трговците и производителите, но и се празнува празот кој е препознатлив и надалеку прочуен белек на Градашорци. Наш приоритет во иднина ќе биде привлекување на инвеститори кои ќе отвараат откупни центри во нашата општина, бидејќи празот со својот квалитет се бара не само во државата, туку и надвор од неа. Наша интенција ќе биде оваа градинарска култура да биде застапена во текот на целата година и да се зголемат површините за да бидеме конкурентни на пазарот. Празот е двегодишна култура која се одгледува поради продолжината цилиндрична луковица која сочинуваат месното за дебелување од бели листови. По потекло е од Средоземјето, а оваа култура поради своите хранливи вредности и лековите својства била употребувана и од старите египчани, грци и римјани.